За Дормео на душекот се одлучив пред се затоа што немам класична спална како повеќето, да речам. Значи, имам гарнитурче, на кое што спиењето навистина не е толку удобно. Единствено решение ми беше Дормео на душекот. Гледав многу реклами и викам како може нешто што е 4-5 сантима дебело да ти овозможи да спиеш стварно многу квалитетно. Лежајот на кој што спиеме, тросот кој што се спушта, спиењето на него не беше најудобно. Со заедничка одлука заклучивме дека најдобра алтернатива би ни била наддушекот Renew. Најновиот наддушек Renew Еукалиптус го надградивме со тоа што ги споивме двата најдобри материјали, мемори пена и тенцел. Неверојатната мемори пена му дава идеална поддршка на вашето тело и ви обезбедува мирен сон во текот на целата ноќ. Додека навлаката е направена од револуционерниот тенцел, природни чудесни влакна, целосно биоразградливи, кои се добиваат од дрвото еукалиптус и обезбедуваат одлична природна терморегулација. Навистина спиењето е прекрасно, удобно, она што му треба на еден човек, нели, за убаво да се наспие, за наспан да се разбуди, да се разбудиш со насмевка. Јас сум дефинитивно многу задоволна. Со малата, прво легнување, да го пробаме, нели, двете, чувството беше неверојатно. Како да лежиш во облаци. Тебе едноставно све ти се релаксира, заспиваш за 50 минути, се до наредниот ден, каде што навистина приметив дека ги немав тие јаки болки што ги имав пред тоа во вратот. Погледнете го овој експеримент. Направивме споредба со термокамера. Црвената боја кај човекот кој спие на обичен кауч покажува дека неговото тело премногу се загрева. Зелената боја покажува дека оној кој спие на еукалиптус наддушекот има идеална температура за спиење. Благодарение на тенцел влакната, додека спиете на еукалиптус наддушекот, нема да ви биде ни премногу топло, ни премногу ладно и нема да се потите во текот на ноќта. Кога легнувате да спиете, вашето тело доживува различни температурни промени. Тенцел влакната се тие што веднаш реагираат на отстранување на влагата од површината на кожата. Го одржува телото суво и во оптимални услови за спиење, без преголемо затоплување и потење. Доколку оваа влага не се отстрани, телото премногу се затоплува и се поти. Бев многу голем скептик во однос на наддушекот. Не верував дека еден душек со 6 сантиметри дебелина би можел да направи некаква промена со која што ќе ми го подобри квалитетот на спиењето. Кога почнавме да спиеме на Renew наддушекот, осеќам многу голема промена, значи се будам наспан. Јас можам само да кажам дека единствено нешто што осеќам е мекост. Го користиме веќе подолго време и лесната околност е тоа што многу лесно можеш да го собереш, да го направиш во некоја помала форма, нели, и да се складира во нашиот шифонјер. Нашиот шифонјер не е некој огромен, а сепак го собира. Renew Еукалиптус доаѓа во две различни висини: стандардна 3,5 сантиметри или повисок од 6 сантиметри, за да се исполнат вашите индивидуални потреби. И можете да одберете помеѓу сите стандардни димензии, соодветен за секоја површина за спиење. Тврда и нерамна површина за спиење може да биде причина за тоа да се разбудите со болка во зглобовите или грбот. Луксузната мемори пена на Дормео Еукалиптус наддушекот го намалува притисокот во рамената, рацете, колковите, колената и стапалата. Тежината од вашето тело подеднакво се распоредува низ целата површина, ослободувајќи го притисокот и спречувајќи ја болката во грбот и вратот. Бевме во еден период на одделување, значи малата да почне да си спие во својата соба. Меѓутоа, бидејќи го земав Дормео наддушекот и спиењето беше навистина многу поквалитетно отколку на обичен душек, малце го одложивме ние тој период на делење со спиењето, бидејќи навистина штета е да го пропушти тоа што го овозможува Дормео наддушекот. Следно нешто што ќе се купува од таа програма е наддушек за нејзиниот кревет и да се одвои од мама. Јас лично сум многу задоволен, бидејќи покрај тоа што работам како фриленсер, јас во исто време сум и студент, што значи дека дел од времето го поминувам над книга, дел од времето го поминувам пред компјутер и скоро секој ден имав болки во грбот и веќе од кога почнавме да спиеме на Renew наддушекот, осеќам многу голема разлика и промена. Дали сонувате за ултраудобно место за спиење, а истовремено да не потрошите многу пари? Тогаш, најновата генерација на наддушеци Дормео Renew Еукалиптус е вистински избор за вас. И сега, достапен за само 5990 денари. Го препорачувам на оние кои што имаат проблеми со спиењето, имаат болки при будење, доколку го купат наддушекот, тие проблеми ќе ги немаат. Би им го препорачала на сите оние кои што сакаат, нели, да си го подобрат спиењето, оние кои што имаат проблеми со грбот, можам да кажам дека Renew наддушекот е дефинитивно некаква магија. Идеално решение за сите оние кои што имаат тросет, двосет или било што што е на спуштање и кое што навистина не дава воопшто квалитетен сон. Единствено решение е Дормео наддушекот, да се уверат во тоа што и јас самата се уверив. Значи нема замена. Ние ги споивме двата најдобри материјали за неверојатна удобност при спиењето: Мемори пена и Тенцел. Неверојатната Мемори пена се обликува околу вашето тело и ви дава чувство на удобност. А кога спиете со партнерот, нема да почувствувате никаков пренос на движењето од една на друга страна на креветот. Навлаката е хипоалергена, лесно се вади и може да се пере на 40 степени Целзиусови. Затоа Renew Еукалиптус е посебно погоден за луѓе кои патат од алергии. Нарачајте веднаш и Renew Еукалиптус перницата од Мемори пена со анатомски облик ќе биде ваша целосно бесплатно. Renew перницата исто така е изработена од Тенцел влакна, а и можете да ја прилагодите на две различни нивоа за оптимална положба на вратот и главата. Почувствувајте луксузна удобност и спијте во чиста, здрава и природна средина. Дормео Renew Еукалиптус наддушекот е достапен во две различни висини, 3,5 сантиметри или 6 сантиметри, во сите стандардни димензии. Нарачајте веднаш и добијте ја перницата од Мемори пена со анатомска форма во вредност од 1990 денари, целосно бесплатно. Јавете се веднаш, посетете ги нашите продавници или проверете на dormeo.com.mk. Побрзајте, оваа понуда е во ограничени количини.